Средношколците од медицинското училиште во Гостивар се вклучија во борбата против дијабетесот. Младите медицинари на штандови поставени на градскиот плоштад им мереа на граѓаните ниво на шекер во крвта, делеа летоци со совети и им подаруваа овошје со препорака да конзумираат здрава храна. Училиштето го организираше настанот по повод Светскиот ден на борба против дијабетот 14 ноември. Со активностите што ги прават учениците од Средното медицинско училиште, сакаме да испратиме порака дека граѓаните треба да внимаваат на своето здравје, да се хранат здраво и редовно да го контролираат нивото на шеќер во крвта. Превентивното делување е најважниот чекор во зачувување на здрав организам. Одбележувањето се организираше во соработка со Сдруженијето на дијабетичари, од каде нагласија дека последните години расте бројот на лица кои имаат проблем со дијабетесот и дека дополнително влијание врз големувањето има и ковид пандемијата. Моменталната бројка на ниво на Република Македонија е 220.000, додека на Гостивар и Гостиварско е 10.000, значи тоа се регистрирани. Овој хепенинг е со цел да се откријат и нови случаи, доколку ќе покаже статистиките од после хепенингот, што е плюс откриено. Порастот на дијабетот е во голема мера, значи земаат замав, се до тоа се должи на неправилната исхрана, малку и ковид ситуацијата, неактивноста, значи од страна на луѓето, и сето тоа допринесе да се зголеми бројката општо во сите општини, не само на ниво на град Гостивар. Бобаровски оценува дека Гостивар нема поголем проблем во однос на снабденост со инсулин и специјализиран кадар за грижа на дијабетичарите. Општина Гостивар значи е добро покриена во однос на ендокринолози и дијабетолози, значи да ја водат комплетно работата како што треба. Недостиг сега за сега немаме од инсулини и терапии, инсулински што се дела зависно дали станува збор за тип 1 или тип 2, значи на дијабетичари. Така да за сега сме едни од најдобрите градови, снабдени и обезбедени, значи без некои потешкоти. Обединети нации го официјализира 14 ноември како Светски ден на дијабетесот во 2006 година, со усвојување на резолуција, а во чест на роденденот на сер Фредерик Бантинг, кој го кооткрил инсулинот со Чарлс Бест во 1922 година.